Вложувањето во образованието и обуката е клучот за вашата иднина, особено ако сте млад човек. Истражувањето покажуваат дека за високо квалификуваните лица шансите да се вработат се двојно поголеми. Erasmus Plus е новата програма на Европската Унија за финансирање на образованието, обуката, младите и спортот, со буџет 40% поголемо досега, или безмалку 50 милиарди евра. Erasmus Plus може да ви помогне да студирате или да се обучувате во странство. И со тоа ќе ви се подобрат јазичните способности, приспособливоста и самодовербата. Во текот на следните 7 години, повеќе од 4 милиони лица, повеќе до помлади од 25 години, ќе добијат Erasmus Plus грантови. Ова е можност да сретнете луѓе од различни култури и да откриете нови идеи, нови начини на размислување и живеење. А пријателства да испомените од ова искуство, ќе ги имате за секогаш. И со тоа ќе ги подобрите вашите изгледи за вработување во иднина. Делот Erasmus Plus може да бидете ако сте студент, наставник, чирак, волонтер, младински лидер или пак сте вклучени во грасрут спортови. Подгответе се за незаборавно патување. Erasmus Plus го менува животот, го отвора умот. Дознајте повеќе за програмата Erasmus Plus од брошурата Образование, обука, млади и спорт. Земете бесплатна брошура од ЕУ-Инфо центарот во Скопје или ЕУ-Инфо.точките ширум земјата. Нарачајте ја преку имејл или прегледајте ја во дигитална форма на нашата веб страница.